Ова е трета седница на новиот состав на одборот за акредитација. Некад имаме околу 50 на предмети студиски програми, односно врз основа на полињата и областите кои ги покриваат студиските програми, ќе формираме стручни експертски комисии кои потребно е да ги разгледаат програмите кои се поднесени од универзитетите, пошто ќе следува постапка на акредитација и се формира работна група која ќе изработи план за работа на одборот за акредитација во следниот период од 4 години, каде што основен приоритет е подигнување на стандардот на високото образование заедно со одборот за евалуација кој е дел од агенцијата за квалитет на високото образование и уште еднаш нагласувам неопходната потреба од дигитализација на процесот на акредитација на студиските програми и високообразовните институции во земјата. Не случајно првата седница на одборот за акредитација надвор од Скопје ја одржуваме овде во Штип на Универзитетот Гоце Делчев со цел да испратиме порака и истакнеме дека Универзитетот Гоце Делчев е позитивен пример на развојот во високото образование во Република Македонија и представува позитивен пример и најуспешно вложување во последните 30 години во високото образование. Ќе работиме поотворено, во континуиран диалог, евентуалните забелешки, коментари кои ги имаме со студиските програми, ќе ги работиме директно во континуиран диалог со раководствата и менеджментот на сите државни приватни универзитети и факултети и основен приоритет кој мораме да го направиме во интерес на високото образование е да го дигитализираме процесот на акредитација на студиските програми и на високообразовните институции во земјата. Драго ми е што денес сме домакини на членовите на одборот за акредитација на високо образование. Посебна чест ни представува што можеме во директен контакт со председателот, со сите членови на одборот да разговараме на темите кои што се од интерес на универзитетот, но и да разговараме како да го подобриме целиот тој процес, како што спомна председателот, има планови за навистина зголемени активности, посебно во делот на дигитализација, заеднички настап на проекти. Верувам дека ова е исправен пат како заедно универзитетите и одборот да работиме на подобрување на квалитетот на високото образование, да тие административни процеси ги насочиме кон еден нова цел, односно подобрување на суштинско подобрување на квалитетот, кое што ќе овозможи и подобри студиски програми, но и подобри услови за студирање на нашите сегашни идни студенти. Ние сакаме да го интензивираме целосно тој процес, веројатно процесот на интернационализација на високото образование допрва ќе се интензивира, токму Агенцијата за квалитет на високото образование е еден од основните чекори кои што треба да го поминете во тој процес. Верувам дека ќе најдеме солидна подршка да заедно ги доразвиеме програмите, да ги понудиме програмите на една поширока популација на студенти, меѓународни студенти, студенти од повеќе држави и да ги направиме универзитетите на вистина едно место каде што ќе имаме и наука, и размена на култури, и да бидат функционална целина токму преку овие процеси. Агенцијата е од енормно значење за нас, нивната квалитетна работа е квалитетна работа на подобрување на нашите студиски програми. Тука сме да заедно работиме и уште еднаш да го поздравам нивното присуство во Штип.